Започна 42-то издание на меѓународниот саем Технома. 160 компании од областта на металургијата, електротехниката, енергетиката, градежништвото ќе ги представат своите производи на посетителите. Официјално за отворен саемот го прогласи министерот за финансии Кирил Миновски. Ефектот од мерките за зголемување на конкурентноста на македонското стопанство најдобро се гледа преку континуираниот раст на извозот на македонските производи, изјави првиот финансиер во земјава. Ако сакате да им дадете шанса на компаниите да се развиваат, да настапуваат на пазарот со нови производи, да воведуваат и применуваат нови технологии, даношната политика треба да биде кохесивна со овие цели. Фирмите во Македонија имаат меѓу најниски даношни оптоварувања во светот, што им остава простор овие средства да ги инвестираат во унапредувањето на производствениот процес и во ширењето на дејноста. А освен од земјава на саемот Технома има изложувачи од Италија, Австрија, Германија, Бугарија. Најголем дел од нив нудат високотехнолошки производи. Този робот е разработен. Овој робот е направен за универзитетите, за обука на студентите и се користи во цела Европа. Изучава се програмирането и се изучува програмирањето и се воведува во различни области во бизнисот. Во текот на саемските денови, Фондот за иновации и технолошки развој организира работилници, презентации и конференции за подршка на стартап предпријатија. Инаку на саемот ќе се представат на 30 стартап компании кои ќе можат да се промовираат да си го најдат своето место на пазарот. На овој начин го забрзуваме растот на македонските предпријатија, пред се микро, мали и средни предпријатија, затоа што тие се значаен двигател на економијата и креатори на работни места. Дополнително со Технома на Скопски сајм се одржуваат и сајм за транспорт и логистика, меѓународниот сајм за нечисто и мало стопанство. Сајмот завршува во сабота.